Најпрво, добар ден. Дозволете ми да, еве, и официјално овдека повеќе децениското, веќе скоро тридецениско отпочнување, одбележување на отпочнувањето на празникувањето на новогодишните празници, меѓутоа и Бадник и Божик. Традиционално овдека со одборот за прославување на Бадник да започнеме во местноста Краста со символичното засекување на Бадниковото гранче, со што всушност и официјално влегуваме во празнување на Бадник и на Божик. Дозволете ми да искористам оваа можност да заблагодарам на Здружението, да заблагодарам на граѓаните што толку упорно и достоинствено одржуваат оваа традиција. Се надевам дека ќе ја пренесуваме понатаму на идните поколенија, а во исто време да на сите граѓани на Скопје, на сите граѓани на државата честитам и посакувам среќна нова, успешна година, да посакам среќен Бадник, среќен Божик, да дава Господ, што велат старите, многу здравје, многу среќа, многу љубов, многу берикет, да се сакаме многу повеќе отколку што досега тоа сме го правеле, затоа што зближувањето меѓу луѓето е императив за да имаме една здрава атмосфера, здраво општество што ќе ја води државата напред, токму заради овие дечиња кои што овдека стануваат полека сведоци и јас верувам идни наследници на оваа традиција. Благодарам.